следите ново издание на регионалните вести. Вторден во Тетовско се бараат исчезнатите од невремето во понеделникот. 6-годишно девојче од Шипковица и маж на 61 година од Лисец. А надлежните институции продолжија со расчистување на наносите од земја, дрва и камења, од патиштата како и поплавените објекти и имоти. 6-годишната Дрита Амети, 61-годишниот жител од Лисец, кои се на листата на исчезнати по поплавите во Тетовско, се уште не се пронајдени. Семејството на исчезнатиот човек од Лисец денеска ја пребаруваа голема речица, со надеж дека ќе го најдат нивниот роднина, чиј внук 7-годишниот Аријан Ислами, исто така беше пронајден мртов во ова село. Се предпоставува дека и двајцата настрадале во невремето, кое ги сфрлиле телата од планинското село Лисец до Тетовска речица. Со семејството нечезнатиот беше и пратеникот Џевата Деми, кој живее во голема речица. Според него шанса да се пронајде телото е многу мала. Тој додаде дека е можно да се зголеми бројката на загинати лица од поплавите. Во селото Порој, едно лице по големото невреме се уште не е вратено дома. Од полиција и од војска веќе испратиле кучиња трагачи. Проблемот е со тоа, за тоа што заради калта, мулјот и водата и кучињата трагачи не може да ја најде трагата. Има најави дека и во Порој ќе има уште една жртва. Така да, од 5 мина бројката најверојатно ќе се искачи на 7. Од кризните штабови на речице Шипковица, кои се најпогодени се од катастрофалните поплави, вела дека со механизација се расчистуваат патните правци и речните корито на носите од камење земја, кои во понеделникот ги затрупаа нивните села. Дел од населбите во селото има добиено и струја. Погодените семејства од поплавите вела дека нивните домови се уште никој не ги посетил. Апелираат за помош во храна, вода и облека. Како живееме, кој кумшија? Не можам дома да спиеме. Све вода, све струја. Доле имам фрижидер. Дубокиот на тоа страна е и тоа е уништена. Машина за перење е таа уништена. Со вода купиме. Пријателите ни носат некои и други ништо. Дали е тоа доволно? Дали треба цистерни? Има ли цистерни тука за снабдување? Цистерни? Нема цистерни овде. Нема никој или ништо не донесе. Невремето уништи големи земјоделски површини. Ватарот на село Речица под вода се над 200 хектари. Околу 10 декара имам, туи е. Тоа е кромпир, ченка, имам мало и онже детелината имам. Дали може да се спасе нешто или тоа? Не, спасање од кромпирот ништа више не. Заменик министерот за земјоделство Ванчо Костадиновски заедно со пратеничката Светлана Карапетрова ги посети земјоделците од Речица. Вети дека ќе се направи проценка на штета пошто ќе следува обештетување, соодветна парична помош. Експресно ќе добија сточарите кои имаат претрпено загуби во нивните фарми. Например, на оние на кои што им е угината стоката, значи да видиме што можеме да помогнеме, а и на оние кои што ја загубиле храната, сточната храна, значи да видиме, да обезбедиме храна како и итна ургентна помош. Поради невремето се уште не проводен за собраќа магистралниот пат Тетово Јажинце, каде возилата се пренасочува да возат низ населените места. Пена е повлечена во своето корито, но каота и сметот кој ги донесе реката, откако водата се излее на секаде низ градот. Општината ги расчистува патиштата и тротоарите. Целиот град е во прав, а собраќајот поради работењето на механизацијата е целосно закочен. Од друга страна, СВР Тетово повторно апелира граѓаните да се воздржат од користење на возила. Општинската организација на Црвен Крст Тетово информираше дека денес е дистрибуирана хуманитарна помош од магазинот на Црвен Крст Тетово. Ке се доделува храна, вода, средства за хигиена, дезинсекција, кебиња, душеци и друго. Од организацијата информира дека заинтересираните правни субјекти граѓани во магазинот на Обштинската организација на Црвениот Крст ке вршат прием на хуманитарна помош. Магазинот ке биде отворен од 8 до 18 часот секој работен ден до 15 август 2015 година. Соопштение до јавноста упати социјалдемократската младина на Тетово. Социјалдемократската младина на Тетово изразува длабоко жалење поради новонастанатата ситуација во градот. Изразуваме соучуство кон семејствата на загинатите. Откако драматични моменти се зад нас, сега е време да се помогне на настраданите. Упатуваме апел до сите граѓани на Република Македонија, а особено до тетовчани, да ја покажат својата хуманост на дело. Апелираме и до надлежните за што побрза санација на погодените подрачја, се вели во соопштението на социјалдемократската младина на Тетово. Неблагодарно е ваквата ситуација да се користи за политички поени, но неизбежна е очигледната одговорност која локалната самоуправа треба и мора да ја сноси.
Упатуваме остра критика кон локалните власти во Тетово поради несериозниот пристап во одржувањето на речното корито, нередовното чистење на атмосферската канализација и одводните канали низ општината, како и за ненавременото зголемување на капацитетите на постојаната инфраструктура која што е наменета за далеку помал број на корисници. Природата се покажа немилосрдна и не го толерираше човечкиот однос кон неа. Природниот тек на водата беше нарушен и таа си го најде својот пат, за жал по улиците и тротоарите на нашиот град. Нека ова им биде последна опомена на локалните власти, а и на нас како жители на овој регион. Природата не простува. Не престануваат инцидентите со заталкани куршуми од семени веселби во Гостивар. Последниот случај е регистриран вчера попладне во дворот куќа на улицата Никола Тесла. За среќа никој не бил повреден. Заталкани куршуми од семејни веселби речиси секојдневно летаат низ Гостивар. Последниот случај е регистриран вчера попладне. За среќа поминал без повредени. Како што информираат од СВР Тетово, куршумот паднал во дворот од куќата на 71-годишен гостиварец на улицата Никола Тесла. Семејството седело во дворот каде имало летна кујна и гаража. Во еден момент ги вознемирил силен звук, пошто забележале дека на лимениот дел од покривот на кујната паднал проектил. Собственикот на куќата веднаш пријавил во полициската станица во Гостивар. Набрзо бил извршен увид, фотодокументирано е местото на паѓањето, а проектилот е подигнат и ќе се вештачи. Од полицијата сообштуваат дека се преземаат активности за расветлување на поединостите, кој и од каде пукал со огненото оружје. Минатиот понеделник Гостивар го потресе трагедија кога 10-годишно дете го загуби животот откако беше погодено од заталкан куршум испукан на семејна прослава. Пред два дена проектил од огнено оружје вознемири брачен пар кој седел во дворот на семејната куќа на улицата Балиндолска. Куршумот прво удрил во покривот, а потоа паднал до столчето на кое седела домакинката. И покрај апелите на полицијата и повиците од локалната самоуправа, за жал на прославите во Гостивар се уште се употребува оружје, без да се мисли на последиците и трагедиите што може да настанат. Во сообраќајка што се случила вчера вечер во Гостивар, повредено е 12-годишно дете кое возело велосипед на улицата Јана. Полицијата во Тетово пак регистрира случај на повреден сообраќаец. Повредено 12-годишно дете во сообраќајка во Гостивар. Несреќата се случила вчера вечер околу 20 часот на улицата ЈНА. Според информациите од СВР Тетово, во неа учествувале патничко возило Даеву Матис со гостиварски таблици, управувано од 58-годишник од селото Здуње и 12-годишно дете од Гостивар кое возело велосипед. Во несреќата детето се здобило со телесни повреди и било пренесено во гостиварската болница. По укажаната лекарска помош било пуштено на домашно лекување. Полицијата извршила увид и ги утврдува околностите под кои дошло до несреќата. Првичните сознанија зборуваат дека причина е неприлагодена брзина. Материјалната штета се проценува на околу 3000 денари. Во Тетово пак полициски службеник што го регулира сообраќајот бил повреден од возач кој одбил да го пренасочи своето возило. Сообраќајецот работел на улиците Маршал Тито и Видое Смилески Бато. Возачот 30-годишник од Нераште не го послушал да се пренасочи и се обидел со возилото да го заобиколи, при што со задниот дел го удрил и повредил. Полицискиот службеник бил пренесен во Тетовската клиничка болница каде му била укажана помош, пошто е пуштен на домашно лекување. Несовесниот возач бил приведен и ќе се соочи со соодветен поднесок. Сообштуваат од полиција. Едно лице загинало, 6 биле потешко повредени, а 39 полесно во 106 сообраќајни несреќи случајни во Тетово и Тетовско минатиот месец. СВР Тетово со извештај за местото на случување на несреќите, како и причините поради кои дошло до нив. Минатиот месец во Тетово и Тетовско регистрирани се 106 сообраќајни несреќи или 24 повеќе во споредба со истиот период лани, информира СВР Тетово. Во нив едно лице го загубило животот, 6 несреќи завршиле со тешки, 39 со телесни повреди, а во 60 е причинета само материјална штета, која вкупно се проценува на над 3 милиони денари, додека бројот на повредените во јулските несреќи изнесува 200. Најмногу од несреќите повторно се случиле на тетовските улици, 46, а потоа на регионалните патишта кон Пирок и Јажинци и автопатот 16, односно 36 на отворен пат и 70 во населени места.
Најчести причини во периодот за кој станува збор се неприлагодена брзина, односно пребрзо возење 28 несреќи, неправилно вршење действие 20, недавање првенство 9, недржање растојание 8 и така натаму. Според извештајот на СВР Тетово, некритични денови во овој период биле среда, четврток и петок, со по 20 сообраќајни несреќи, а најризичен период од 16 до 20 часот и посебно од 18 до 20 часот. Најголем број од несреќите биле во движење, 65. Во 10 несреќи оштетени се паркирани возила. Во 8 учесници биле пешаци, во 10 животни, а имало и 13 излетувања. Најчесто како последица од прибрзо возење. Најбројни меѓу животните предизвикувачи на несреќите биле кучиња бездомници, кои неконтролирано се движеле по автопатот Тетово-Гостивар и Тетово-Скопје, особено во вечерните часови. Пред се како немање на заштитна опрема, на повеќе места дош оваа сообраќајница. Денес имавме претежно сончево време со локална облачност, ветровито и топло. Попладне на места имаше локални врнежи од дошт и гармотевици. Утринските температури се движеа од 13 до 20 степени, а дневните од 27 до 35 степени. Утре не очекува претежно сончево време со локална облачност и топло. Утринските температури ќе се движат од 14 до 24, а дневните од 27 до 37 степени. Тоа беше се што ви подготвивме во овие регионални вести.